Што е клучно на пресконференцијата на Филипче? Клучни се оние извештаи кои што ги покажа. ВМРО-ДПМНЕ тврдеше дека ги немало. Филипче ги покажа на камера дека ги имало и дека биле доставени и така натаму. Од тука произлегува сега зошто ВМРО-ДПМНЕ тврди дека ги немало, бидејќи ги имало. Сега прашањето е сака ли некој да ја сокрие прикаскава? Што е прикаскава со извештаите? Зошто се лаже дека извештаите ги немало? По мене, појавува сомнеж дека веројатно претседателката на комисијата Рашела Мизрахи веројатно ги криела извештаите од комисијата, за да може потоа да се користи оваа тема во политичка кампања. Од ова актуелно раководство на ВМРО-ДПМНЕ тоа не би ме изненадило да го имаат направено. Да кријат извештаи за да не се најде вистината, туку ако излезе вистината нема да им одговара нив на политичкиот и кампањскиот наратив и едноставно ги кријат извештаите и викаат е извештаи нема и почнуваат да си прават прикаска и пиар како тоа било не знам што, не знам. Ова раководство на ВМРО-ДПМНЕ се бескрупулозни во начинот на кој што тераат они пропаганда. Они се спремни и ваква пропаганда да тераат со пациенти од онкологија. Меѓу другото, они пуштаат циркуларка, бе, циркуларни пораки пуштаа, протестот за онкологија да не се оди затоа што бил организиран од левица. Нив не им е битно народот да покаже незадоволство од раководењето со онкологија. Нив им е битно, немој случајно левица да ги земе политичките поени за организирањето на тој протест. Немој тоа случајно.